клуб Олимпија од Штип забележа големи резултати на Балканското првенство во Скопје, каде борачите на штипскиот клуб освоија еден златен, еден сребрен и два бронзени медали. Борачката Андреа Нисева по трети пат стана балкански шампион, откако претходно балкански шампион стана во Романија, а потоа и во Грција, додека пак годинава по трет пат во Скопје. Јас се борев на категорија 62 килограми, имав четири борби, ги победив со 10:0 и освоив прво место. Имаше добра конкуренција, имаше добри борби, но е така поминавме као полесно. Натпреварував најпрвин со натпреварувачка од Македонија, потоа со натпреварувачка од Бугарија, од Грција и финалната борба ми беше со натпреварувачка од Хрватска. Првата балканска титула за Нисева беше во Романија во категорија до 46 килограми, потоа во категорија до 54 килограми во Грција ја освои втората балканска титула, а сега и на 62 килограми во Скопје. На Балканското првенство во Романија, кое што ми беше прво балканско првенство, се борев на категорија од 46 килограми и освоив прво место. На второто балканско првенство, кое беше во Серес во Грција, се борев на категорија од 54 килограми и исто така освоив прво место. Едно од потешките балкански првенства ми беше првенството во Романија, поради тоа што ми беше прво, имав помалку искуство и имав повеќе трема. Успешната млада борачка Нисева предстои уште спортски настани за тековната година. До крајот на 2024 година и после ова на 15 октомври почнуваат подготовките за натпреварот во Грција. Потоа следуваат подготовки во Турција, во Едирне. Потоа следат базични подготовки во Бугарија и после оваа година настапувам на Светското првенство до У17 за кадети. Анастасија Трајчева на Балканското првенство го освои бронзениот медал. Настапив во категорија до 50 килограми, со две победи и еден пораз го освоив третото место. Натака следуваат уште турнири што се надеваме за најдоброто, за злато. Во следните години имаат европско првенство, има уште балкански првенства и се надеваме за подобар успех од овој сега. Александар Миланов загуби во финалната борба, а со тоа го освои сребрениот медал. Јас настапив во младенска категорија до 20 години, се борев во категорија до 70 килограми. Првата борба беше со противник од Македонија, каде што го победив со технички туш. Втората борба беше исто така со Бугарин, каде што таа борба ја загубив. И после имав, третата борба ми беше со борбата од Косово, со натпреварувач од Косово, каде што таа ја победив и се пласирав во, таа ми беше полуфинална борба и се пласирав во финале, каде што, за жал, финалето го изгубив од натпреварувачот од Бугарија и станав вице-шампион, односно освоив сребро. Конкуренцијата беше добра, имаше добра конкуренција, но секој има свое место каде што треба да застане на пиедесталот. Младиот борач Филип Тодоров на Балканското првенство направи успех со тоа што го освои третото место, односно освои бронзен медал. Па, се борев на категоријата до 68 килограми за пионери, односно У15. Конкуренцијата беше тешка, имаше тешки борби, лесни борби. Имав четири борби, од кои имав три победи и еден пораз и со тоа го освоив третото место. Беа потешки борбите и со техника успеавме да постигнеме нешто. Младите борачи се максимално посветени на подготовките и тренинг, а тоа резултира постојано со одлични резултати на големите натпреварувања.